Реалити ѕвездата Луна Џогани речиси се повлече од јавниот живот, но затоа редовно ги известува своите фанови за нејзината работа преку Инстаграм, а и за тоа како го поминува времето со својот сопруг Марко Милковиќ и своите ќерки Мија и Лана. Луна успешно работи и на својата емисија која ја прикажува на својот YouTube канал. Има најразлични гости, а и неодамна откри кој бил најтежок соговорник во подкастот. Мислам дека Тијана Милентиевиќ е предобра девојка, но многу се оптеретува со тоа кој што ќе каже. Ми делуваше преплашено, а и после емисијата беше загрижена кој што ќе каже. Откри Луна и ни раскажа што ја посоветувала Тијана по емисијата. И реков да биде своја и да не се оптеретува кој што ќе мисли, бидејќи на народот не можеш да му угодиш. Не ми е најтежок соговорник, но не можев ниту јас да се опуштам, заклучи Луна. Многумина се прашуваат како жена од Султана ќе реагира на изјавата на Луна. Многу медиуми пробаа да направат војна помеѓу овие две дами, па се обидуа да ги превртат зборовите на Луна и да кажат како намерата ѝ била да ја испрозива Тијана. Веруваме дека Тијана нема да ѝ замери на Луна, бидејќи Луна ѝ упати и неколку корисни совети.